Зајакнување на соработката меѓу Охрид и Приедор со фокус на туризмот, културата и образованието. Градоначалникот Пецаков оствари средба со делегација на општина Приедор. Почнаа уписите на двата факултети во Охрид во првиот уписен рок. Слободни места има за 347 студенти на Факултетот за туризам и угостителство и 440 студенти на Универзитетот за информатички науки и технологии Свети Апостол Павле. Летна школа на Меѓународниот семинар за македонски јазик, литература и култура што се одржува во Охрид со најголем број учесници изминативе години, ги обедини институциите во заложбите за афирмација на македонистиката во светот. Од ноќеска на полноќ малопродажните цени на бензините се зголемуваат за 0,5 денари за литар, на дизелот за 3, а на екстра лесното масло за домаќинство за 1 денар, додека мазутот поскапува за 0,977 денари за килограм. Времето утре променливо облачно со дожд, температурата во интервал од 14 до 26 степени. Следевте една минута вести на Охрид Ньюс.